Попово 24. мај денот на сесловенските просветители браќата Кирил и Методи, битолската СДСМ организираше трибина на Словена, предизвиците на младите во образованието, а посветена и на просветните работници. Да се биде учител, наставник, воспитувач е најубавата и најблагородната професија, но воедно и најодговорна професија, која подразбира љубов, желба и посветување. Тука беа и младите, оние за кои беше посветена трибината. По повод 24. мај, денот на сесловенските просветители Кирил и Методи, заедно со локалниот клуб на социјалдемократската младина, форумот на жени и општинската организација Комисијата за образование при општинската организација на СДСМ во Битола, денес проведуваме настан на тема предизвиците во образованието на младите. Имаме чест да се заблагодариме и оддадеме почит на животот и делото на Кирил Методи и да оддадеме почит на сите просветни работници кои што секој ден се трудат и даваат дополнителна вредност во нашиот образовен систем. На трибината присуствуваше и претседателот на општинската организација на СДСМ Драган Крајовски, а претседателката на комисијата за образование во СДСМ Битола Баковска вели дека кога се зборува за образованието во Битола, имало многу што да кажат. Последната деценија образованието во Битола доживеа крах. Под локална власт на ДПМН и нивните директори училиштата ги оставија со блокирани сметки, струја пред исклучување и милионски долгови. На локална власт на СДСМ директорите се справија со големи проблеми, но издржа. И покрај тоа што образованието го вратија во нормала, во нивниот мандат беа реконструирани многу училишта. Тоа можете да го видите денес и од нашето видео. На трибината беа поделени благодарници на оние кои дале значен придонес во битолското образование.